Романите во исчекување на Нобеловата награда на Душко Радев, Нишан на Блаже Миневски, Недела на Ермислав Азановски и Инсомнија на Димитрие Дурацовски се само дел од 15-те нови дела од македонски автори кои што ќе бидат преведени на повеќе странски јазици преку оваа мерка, која е дел од Националната стратегија за развој на културата. Во изминативе три години се преведени 114 дела на 60 македонски автори на 21 странски јазик. Оваа мерка е несомнено еден од најпродуктивните проекти кои ги спроведовме во контекст на промоција и афирмација на македонската култура во меѓународни рамки, чии што резултати навистина ги надминаа нашите очекувања во изминатиот период. Оваа стимулативна мерка овозможи значителен пробив на македонската литература во различни јазични подрачја, во кои претходно нашите автори беа многу малку застапени. Не помалку важно е што конкурсот силно ја трасираше промоцијата на творештвото не само на етаблираните, туку и на младите македонски автори, кои на овој начин добија можност за прв пат да се презентираат надвор од нашата држава на значајни европски и светски книжевни пазари. За реализација на оваа мерка во изминативе три години, Министерството за култура има издвоено околу 200.000 евра. Од ресорното министерство најавија дека наскоро во главниот град ќе се отвори и центар за книга, со цел да се поттикне издавачката дејност во земјава.